nema druga poprioritetna cel za jedan izbran političar od građanite da napravi podobar život za negovite građani, da napravi ambijent vo koji tije ke živeat podobro, и нема поголем приоритет од тоа вие да работите подобро со тоа што обработувате луѓе, храните семејства, носите приходи во оваа земја, плаќате даноци од кои се плаќаат други обштествени дејности, значи апсолутен стратешки приоритет на оваа земја мора да биде, мора денес да биде и да биде за постојано економскиот развој, не со стапки на раст кои ги имавме досега, туку со многу поголеми. Тоа го знаат економистите подобро од мене. Последните економски индикатори се одлични, со оглед на состојбата во која бевме пред само 2-3 години. Значи, дојдовме од ситуација во која имавме напад на главниот законодавен дом во една земја, бевме заробена држава. Последните економски индикатори од првиот квартал на оваа година се 4,1 раст. Се разбира, не е доволно, треба да биде многу повеќе, меѓутоа мислам дека сме на добар пат. И се разбира и од вас и од нас, али посебно од нас, политичарите, зависи да направиме амбиент во кој нема да ја упропастиме ова една позитивна тенденција која јас ја гледам дека се одвива во клучните сектори на државата, вклучително во економијата. Во тој дел можам само да повикам по не знам кој пат да се расчистуваат сите овие случаи кои ги имаме во медиумите околу рекет на луѓе од бизнес заедницата, бидејќи тоа е најсигурен начин една држава да не просперира. А ако се забошотуваат и се ставаат под тепих или ако се оди до половина во расчистување на вакви случаи и помој со помал обем, не само со поголем, тоа не е добро за државата и за бизнисот и за сите нас што живееме овде. Велиш на почетокот дека во мене од мене очекувате или во мене гледате неутрален орган кој ќе помага во однос на овие приоритети што зборуваме, јас мислам дека тоа е погрешен пристап. Значи мора сите избрани функционери од локално ниво, од градоначалници и совети до претставателот на државата да бидат такви органи, да ви помагаат вам, а не само да чекаме од претставателот, не дека ја не можам да ги исполнам вашите очекувања. Сепак вие сте врвот на сите и влада не него надзорен ви сакал да кажам. Се согласуваме, тоа е само дел од одговора, значи сите министерства, влада, премиер, општински раководства, зборам за државни органи и на општинско и на централно ниво, се разбира и со претставателот начело, не го спорам тоа, меѓутоа, додека не се научиме дека политиката ние сите мораме вам да ви служиме, затоа што вие служите на цела држава, на сите граѓани, не сме научиле ништо од политиката. Значи политиката тука не е некој нам да ни служи, нам да ни дава отчет. Ние мора да ние велиме слуги на народ, ние прво слуги на луѓето кои го создаваат нова вредност, кои го работуваат луѓе, кои носат приходи, кои го прават животот подобар. Во да не ги заборам останатите приоритети кои се битни, меѓутоа велам се да биде во функција на економскиот развој, чие евроатланските интеграции се предуслов за добар економски развој. Сами со свој капацитети знаете дека не можеме многу далеко да дотуркаме. Во тој дел да не повторам она што е јавно познато, очекуваме во двете организации кои не се битни, едната за безбедност НАТО како предуслов за економски развој. Тука сме многу близко до членство, завршуваме, предпоставам, со целиот тој процес на ратификација на пристапниот протокол до крајот на оваа година. Во однос на Европската унија чекаме датум за преговори и почнуваме во еден долг, на еден долг пат да се трансформираме додека преговараме. И тука вашиот придонес го гледам како битен, да не кажам круцијален. Не можам да видам преговори по сите 35 поглавја да ги води оваа држава, а бизнис секторот да не биде инволвиран. Од првото до последното поглавје. Ако оставиме само политичари или бирократи од некоја канцеларија да преговараат кои немаат контакт со реалниот економски сектор, ќе добиеме лоши резултати. Лоши економски резултати и можеме да направиме ситуација во која битни економски сектори ќе бидат угушени ако не преговараме добро и со познавање на ситуацијата на терен. Тоа е многу битно, затоа вашето практично искуство од реалната економија е тука незаменливо. Последниот услов кој може да биде прв, кој секој пат бил прв, мислам дека се меѓуетничките односи, без добра кохезија меѓу сите нас како граѓани, сосема независно на која етничка група, на која етничка заедница припаѓаме, на која религија припаѓаме, на која политичка, за која политичка партија гласаме, ако немаме таква една задоволителна кохезија, ни економија ќе видиме, ни добра политика ќе видиме, ни интеграција ќе видиме. Затоа ве повикувам сите вас и сами од себе се повикувам да работиме во таа насока, овие позитивни трендови што ги имаме последниве години, кои се почнати, рака на срце се почнати од 2001 наваму, еден нов концепт за Македонија на сите, да го поддржиме и да дадеме прилог во таа насока, бидејќи е битен имено за бизнисот.
не е тоа само нека гола политика во која политичарите се надпреваруваат за време на кампања, тоа има директна реперкусија на економијата, на амбиентот во кој се работи бизнисот. Од мој аспект, можам да ви кажам дека оние нормативни предпоставки кои се нужни за да можам да влезам воопшто во оваа област и да бидам активен, се исполнети во однос на комплетирање на економскиот тим во мојот кабинет, со кој ќе можете да контактирате од почнувајќи од генералниот секретар па понатаму со сите луѓе кои се конкретно задолжени за таа проблематика. И во однос на ова што сакам да биде мој акцент, бидејќи нели по устав председателот прва надлежност му е да ја представува државата надвор. Ја не сакам да ја представувам државата надвор во таа така наречена чиста политика и да терам високи политики и да зборувам за не знам за меѓународни односи, за Кина, за Америка, за Русија. Ја сакам сосема конкретно, доаѓам од мала држава, ги знаеме нашите потенцијали, сакам ако можам тука нешто да помогнам, со еден збор кажано, сакам да ставам тотален акцент на економската дипломатија. Овие другите големи крупни политички прашања, прво не се за нас како многу мала држава, а и гледате, слушате ги, решаваме отприлика, при крај сме. Мислам дека е време тој чист политички вокабулар да го замениме со разговори за она што, за она што се живее за економијата. Тоа значи практично да ви кажам дека не смее да има ниту една моја посета надвор, зборам билатерална посета во некоја друга држава, не на меѓународна организација, во која бизнис секторот, сите комори, сите луѓе инволвирани нема да бидат вклучени со свои совети, па се разбира со вклучување на така наречените економски министри во владата, меѓутоа и со ваши совети што во конкретната релација со таа држава треба да се побара или да се понуди, не исклучувајќи се разбира и при нивното доаѓање овде да се организираат бизнис форуми и конференции на таа тема, и се разбира пред се при испраќањето кадри надвор во нашите дипломатски и конзуларни представништва, кои до сега знаете, по некоја инерција од поранешна Југославија, беа повеќе политички профили, малку имавме економски профили. Постоеше еден обид на претходната влада да влезе посуштински во таа економска дипломатија преку поставувањето на тие посебни економски агенти или трговски аташеја, меѓутоа тоа беше неуспешно, знаете подобро од мене. Тоа кошташе многу, тоа кошташе околу 39 милиони евра за сите тие луѓе кои беа надвор, ефектите беа 10 пати помали од тоа, во некои години и помалку од 10 пати. Тука имаше многу проблеми, да не образлагам, кој ќе биде надлежен, кој министерство ќе ги бара работа од нив, со кого ќе комуницираат. Меѓутоа не беше само нормативната лоша поставеност причина за лошите резултати. По моје убедување, во нашите сегашни ДКП-а треба да имаме луѓе, втори, трети луѓе, па зашто да не и амбасадори кои имаат познавање од реалниот економски сектор и кои можат да се бават со економијата додека се таму, и вие не можете цел мандат 4 години да го поминете само зборувајќи за ЕУ и за НАТО. Тие општи политички фрази морате нешто конкретно да направите, барем јас така гледам, но не на начин како што правеа минатите економски промотори, кога од нив, од владата се бараше да делат визит карти по фирми и кои имаше повеќе поделени визит карти, речеме тој добиваше награда на плата, ако си поделил 20 визит карти, не е битно како ефект си направил, си поделил 20 визит карти и си награда на плата, кој не поделил 20 визит карти, поделил 10 и така натаму. Тоа е лаичко сваќање на економијата. Тоа е колку, работа колку да се рече дека си работал нешто, тоа немаше никаков ефект од тоа, никаков ефект. Значи, ако сакаме суштински да работиме, комплетниот персонал во амбасадите или доминантен број од нашите дипломати мора да имаат и добар економски бекграунд за да бидат ефективни таму. Кај што се, мислам дека е дојдено време државата Северна Македонија конечно и на тој начин да се позиционира во меѓународните односи. Последниве денови многу зборуваме, па и месеци, јас би рекол, многу зборуваме за внатрешниот амбиент во кој еден бизнис се прави. И тука мене не ми е баш многу драго што гледам дека постои стварно длабока политичка поляризација. Длабока политичка поляризација. Во тој дел јас се обидувам од оваа позиција од која сум, на која сум сега, и во наредниот период ќе се обидувам уште повеќе да ги доближам тие спротивставени политички позиции, бидејќи ми се чини дека тука има разлики, колку да се рече дека има разлики. Дека на народот се обидуваме да му продадеме наводно различни политички парадигми или концепти, а не станува збор за различни политички концепти. Тоа се вообичаените реторики на политичките партии кои ги слушаме со години, посебно засилени последниве година, година и пол, со една запаллива реторика која која ги иритира граѓаните независно која етничка припадност се и за која партија гласат. Јас мислам дека таа партиска или интрапартиска реторика треба да се стиша, да се намали и да почнеме да зборуваме за сосема конкретни работи,
од што живееме и како да живееме подобро.